civilmedia.mk. Ова се Кратки нозе. Добре дојдовте. Заедно со вас разоткриваме нова серија дезинформации со цврсти факти. Во оваа епизода откриваме дезинформации за рушење на бугарски гробишта во 2018 и 2019 година за наводна изградба на автопат кај Кавадарци. Откриваме и дезинформации на Александар Митовски од Инфомакс за фонтана за пингвини која наводно чинела 2 милиони евра. Ќе зборуваме и за обид за измама со лажни донации на Фейсбук преку лажен профил на Елизабета Пендаровска. Тргнуваме веднаш. Во јавноста кај нас и во Бугарија деновиве кружат дезинформации за наводно уништување на бугарски воени гробишта за да се изгради автопат кај Кавадарци. Дезинформацијата дека две бугарски воени гробишта се уништени во 2018 и 2019 година е првично објавена на Радио Благоевград, како изјава на Виктор Стојанов, председател на Фондацијата Македонија. Откако беше демантирана од нашето Министерство за надворешни работи и екипата на БНТ објави дека таму има два споменика, а нивни извори дадоа изјави дека никогаш не виделе бугарски воени гробишта на местото. На 16 октомври, порталот Пресинг ТВ пренесе Facebook статус на Стојанов дека Република Северна Македонија излажа дека немало воени гробишта на трасата на магистралата. Но на 19 октомври, експерт на Министерството за одбрана на Бугарија укажа на БНТ дека уништување на гробишта немало во 2018 и 2019 година, туку во 30-тите години на минатиот век. Тоа го потенцира и бугарски дневник во насловот «Бугарските воени гробишта во Северна Македонија се покажа дека се уништени пред десетлетија». Во текстот на дневник се разоткрива целата хронологија на дезинформации за наводно уништените бугарски воени гробишта и споменици близу Кавадарци. Дневник во статијата заклучува: «Денови откако председателот Румен Радев им даде потик на тврденијата за бугарските воени гробишта кај Кавадарци, уништени за изградба на автопат, Министерството за одбрана практично објасни дека тие не постојат од 1930-тите години и на нивно место има споменици кои се недопрени». Вакви дезинформации често и лесно ги минуваат границите и влијаат на односите помеѓу двете држави во момент кога меѓу нив се водат преговори и создаваат врева од невистини, недоверба, па и омраза меѓу нивните граѓани. Но и во овој случај се работи за многу врева за ништо, како во насловот на популярната комедија на Вилијам Шекспир. А која создава таа врева? Политичари и медиуми кои, наместо да ги информираат граѓаните, ги дезинформираат и манипулираат со вакви објави. Александар Митовски од Инфомакс во гостувањето кај Јанко Илковски на телевизија Сонце на 20 октомври, меѓу другото, изнесе и невистини за набавките за зоолошката градина. Митовски рече дека се правела фонтана за пингвини што кошташе 2 милиони евра. Правење шеми со набавки за зоолошка градина која што правеа фонтана за пингвини која што кошташе 2 милиони евра. Но тоа е далеку од вистинската цена на чинење, не само на фонтаната, туку и на другите елементи од новото живеалиште на пингвините. Дезинформации на оваа тема имаше и пред неколку месеци, а ги демантираше директорот на зоолошката градина Галетановски. Тоа не е куќа за пингвини, туку целосен нов реон во зоолошката, каде што има и дел со други птици, хортикултурно уредување, реквизити, тераса со видиковец. Секојдневно посетителите можат да видат што се е направено и токму овој нов реон, кој вкупно чини 270.000 евра, е најпосетениот и најубав простор во градината, демантираше директорот на зоолошката градина во изјава за вечер на 22 април 2021 година, како реакција на невистини објавени предходно од оваа редакција. Од 2 милиони евра за фонтана за пингвини до 270.000 евра за цел нов реон и живеалиште во зоолошката градина за повеќе видови, има многу разлика. Уште еднаш, Митовски од Инфомакс беше фатен во дезинформирање на јавноста.
Тие дезинформации често ја доведуваат публиката во заблуда. Се напаѓаат политичари, новинари, активисти, јавни личности, институции. А ете, настрада и пингвините. Оваа дезинформација подсетува на легендарната Сараевска топ-листа над реалиста, каде што се правеа измислени вести сосем спротивни од реалноста. И таму имаше еден скетч за немири во Шведска, во кој што настрадале ескимите и пингвините. Но едно е да правиш хумористично шоу, друго е да претендираш дека сериозно ја информираш јавноста, а всушност ја дезинформираш со вакви лажни вести и манипулации. Лажен профил со името Елизабета Пендаровска и фотографии од првата дама Елизабета Георгиевска беше отворен на Facebook вечерта на 16 октомври. Целта на профилот да се измами публиката на Facebook, нудејќи лажни донации од дури 5000 евра, откри мониторинг тимот на Цивил. На лажниот Facebook профил Елизабета Пендаровска е искористено презимето на председателот Пендаровски, кое што неговата сопруга не го употребува на вистинскиот Facebook профил, а и нивни заеднички фотографии како и споделувани објави од официјалната страница на председателот. Во последната објава на лажниот профил, насловена како донации, се повикуваат сите што го следат профилот да напишат нивно име и презиме, за потоа 100 лица да добијат по 5000 евра. Под оваа објава има над 1800 коментари и над 800 споделувања. Првата дама Елизабета Георгиевска случајот го пријави во Facebook и во секторот за компјутерски криминал при МВР. Сега останува на институциите да го расветлат овој случај на измама. Нам ни останува уште еднаш да го повториме повикот на Цивил до сите граѓанки и граѓани, да не подлегнуваат на вакви лажни профили, да внимаваат каде и кому му ги даваат своите лични податоци, затоа што тоа може подоцна да ги чини многу главоболки, а и многу изгубени парични средства. Тоа беше се во овие кратки нозе. Слободно предлагајте ни содржини за кои сметате дека се дезинформации. Заедно ќе трагаме по вистината. Се гледаме наскоро. Останете со Цивил Медија.